Ako na vrat od gerdani, niski kamenja studeni. Taka na pleški denovi, hegnaleta na težna. Denovi li se, denovi, argatski maki golemi. Stani si utre porano, dojdi si večer podocna. Наутро радост понеси, на вечер тага донеси. Ај пуст да е, пуст да би останал живот кучешки. Роди се човек, роб биди. Роди се човек, скот умри. Скотски цел живот работи за други туги имоти. За други бели дворови, копај си црни гробови. За себе само ргај си, за себе маки тргај си. Нижи си гердан денови, нижи си алки ковани, нижи си синџир железен, околу вратот навезен. А нема ли живот? Нема ли љубов за живот голема? Љубов за живот човечно убие гради аргатски. Нема ли срце? Нема ли срце на срца срцето? Срце ширини широко и срце длабини длабоко. Цел свет да збере, па да ја завија гради малечко. И нема ли ден? Нема ли ден да е над деновите? Ден да е на аргатите? Ден слнце вишен високо? Ден со море ширен широко. Слнце да запре, да стои времето зачудено. Срцето пука обрачи и плиска знаме црвено. Срцето што се отвара и шири ширно широко. Целиот свет да загрне. Почитувани присутни, добро вечер. Кога пред нова година на еден од студентските протести го чув вдахновениот говор на една млада девојка кој предизвика вистинска лавина од реакции на социјалните мрежи, меѓутоа и еуфорично задоволство на присутните студенти пред владата, на Facebook напишав, непознавајќи ја девојката, да даде Господ да ти биде ќерка. Денес, на ова наше собирање, во преслед на големиот празник кој не очекува, таа млада девојка во роља на актер ја започна наше во вечерно дружење насловено како социјална неправда во Македонија со најдобро избраните стихови на раци. Дами и господа, ја чувте Марија Грубор, психолог, поет, активист и пред и над се млада дама со визија, елоквентна, која пред нова година ни порача дека ако сега замолчиме, ако сега одмолчиме, цел живот ќе не болат устите. И повика своите врсници да ја земат иднината во своите раце. И ни порача нам, на постарите, може би и поизморените, дека е време да крикнеме против напластената и на собрана лага, против се она што сме го собирале во себе, а не сме имале храброст да го кажем. И благодарам на Марија. Почитувани присутни, јас сум Синиша Станковиќ, новинар, и ја имам таа чест и задоволство да ве поздравам во името на иницијативата Социјална правда сега, која ја организира и ја спроведува граѓански организации засегнати од ситуацијата со човековите и предсеработничките права во Македонија, и чија основна задача е да ги застапуваат работничките права,
синдикализмот, да се залагаат за една нова, поквалитетна и помодерна легислатива и за нејзина доследна примена во реалноста и неселективна примена кон сите граѓанки и граѓани на Република Македонија. Иницијативата Социјална правда сега ја покренаа и ја спроведуваат невладината организација Цивил Центар за слобода и Македонската платформа за борба против сиромаштијата, а таа е поддржана од германската фондација Фридрих Еберт. Кога реков дека оној младешки дух кој се разлеа по македонските улици во последниве неколку месеци, по улиците на сите македонски градови, било средношколски, било студентски дух, поддржан овој пат и верувам за прв пат вака масовно и од нивните наставници, и нивните професори и нивните родители, помислив дека токму тој дух не потикна и нас, постарите, да се обидеме и ние да крикнеме против сета таа напластена неправда која ни е нанесувана и во тој крик да се собереме и на еден ваков плод штат сите заедно да кажеме доста е молк. И на вистина е доста. Доста е да живееме на маргините, залажувани со сладуркавите лаги од ТВ рекламите, оние скапоцените ТВ реклами кои ги плакаме ние од собствен джеп. Токму затоа иницијативата Социјална правда сега се обидува да влијае врз јакнењето на јавната свест во Македонија за необходноста од конечна и ургентно необходна демократизација на односите во македонското општество и исто така да се залага за заживување на она што некогаш ни беше иманентно, што некогаш беше составен дел од нашите животи, солидарноста и социјалната правда. Да се вратиме на она во што некогаш верував. Како дел од иницијативата Социјална правда сега, редакцијата на Цивил Медија, која е еден дел од невладината организација Цивил Центар за слобода, покрена е една проектна техника наречена улични медиуми или стрит медија, со која сакавме да внесеме барем малку од она што колку толку постои во македонската престолнина, но за жал го нема или воопшто или минимално го има во внатрешноста низ градовите во Македонија. Токму затоа, на 20. февруари, на Меѓународниот ден на социјалната правда, започнавме со еден настан во Штип, продолживме во Кавадарци, Велес и Неготино, а вечерва сме тука во Скопје. Во следниот месец, во мај, ќе бидеме во Охрид, во Битола, во Прилеп, а во текот на летото ќе посетиме уште десетина градови. Идејата за посетите на овие градови беше да понудиме нешто ново. Го нарековме, може би, претенциозно, но вести во живо, иако не споделуваме со нашите домакини во градовите дневни вести, туку секој град во кој бевме го посетувавме по неколку пати, на улиците на тие градови разговаравме со граѓанките и граѓаните, со социјалците кои се уште се обидуваат да преживеат со помошта која ја користат, корисниците на социјална помош, со редовно вработените, па дури и оние во директните странски инвестиции во фабриките во кои за мизерна дневница, мизерна месечна надокнада работат во три смени, а не им е дозволено да формираат ни синдикална организација, со текстилните работнички во Штип, чии сопрузи не им веруваат дека газдите ги заклучуваат и ги задржуваат и до после полноќ заклучани кога добиваат нарачка, со надничарите кои работат по полињата и нивите низ Македонија или во градежништвото за четврт леп паштета и дневница кому иде, колку ќе определи газдата за тој ден, па и со хонорарците и со сите оние чии права во Македонија се кршат секојдневно од државните институции, значи и на државно, но и од локалните институции на локално ниво. Нивните сведоштва, анкетите на улиците низ Македонија ги снимавме,
И потоа ги прикажувавме на настаните во нивните градови, главно на плоштадите во тие градови, во духот на некоја базична демократија. Нашите согледувања од посетите на градовите и од настаните кои таму ги организиравме се очајни. Македонија е извадена од памет, Македонија живее во неверојатен страв, камерата е нешто што во градовите низ Македонија се бега како ѓаволот од крст, а и оние ретките кои ќе се осмелат нешто да кажат и да проговорат, тоа го прават со молба да го заштитиме нивниот идентитет, да им ги покриеме ликовите, да им ги модулираме гласовите, за никој да не ги разбере. Зашто, како што рече еден од корисниците на социјална помош, абе човек, во Македонија тие 4000 денари се голема пара. Го дочекавме и тој момент 4000 денари да се голема пара и некој од страв дека и нив ќе ги загуби да не смее да крикне за повреденото достоинство. Стрит медија ќе продолжи да снима материјали низ македонските градови и да ги емитува пред граѓаните од тие градови, овозможувајќи им интерактивно секогаш кога сме нивни гости да учествуваат, да поставуваат прашања, да коментираат, ако треба и да не исцујат, само и само за да овозможиме една поинаква атмосфера во која стравот нема да се чувствува во воздухот и во која просечниот македонец нема да се тресе од страв дека заради изговорен збор на улица, во фабрика, пред медиум, ќе биде санкционирано целото негово семејство. Она што е специфично за Скопје, како престолнина, решивме настанот во Скопје да го организираме некаде во средината на нашиот специфичен карван из Македонија и токму на денешен ден, наспроти големиот празник, Меѓународниот ден на трудот 1 мај, и наспроти уште еден наш новинарски празник, Меѓународниот ден на слободата на медиумите 3 мај. За првиот празник, предпоставувам, сите се знаете, а вториот празник е многу важен во Македонија, поради тоа што редакцијата Цивил Медија со посетата на македонските градови и снимањето на документарните материјали сакаше да ја надополни празнината. Сакаше да го направи она што би требале да го прават новинарите, колегите од редакциите на медиумите кои се строго контролирани и дисциплинирани и кои сами по себе, онакви какви што се со сета нивна беда и мизерија, се најдобрата илустрација за девастацијата на македонската медиумска сцена. На медиумската сцена во државата која од вчера е последна на Балканот и предпоследна во Европа според степенот на медиумски слободи. Од она што го избравме вечерва за вас, како што и најавивме по социјалните мрежи и оние минимум медиуми на кои нешто можеме да објавиме, имаме снимки со луѓе кои се обиделе да бидат храбри и ги поднеле сите консеквенции од собствената храброст. Ќе ви емитуваме разговори или изјави на тројца синдикални лидери кои се обиделе да се заложат за правата на своите колеги и сите тројца, спротивно законите и договорите кои ги имаат подпишано, добиле отказни решенија, дури некои од нив кога биле на полетување, некои од нив и дури од како судот ги вратил со правосилна пресуда, повторно биле избркани од работа. Ве поканувам сите заедно да го погледнеме снимениот разговор со доктор Дејан Ставрич, поранешниот синдикален лидер, познат од медиумите и на пошироката македонска јавност, кој го водеше долготрајниот штрајк на докторите и останатиот медицински персонал во клиничкиот центар во Скопје. Ни присутни, според сценариото, сега ќе имаме музички настап. Некој спомна дека денес бил меѓународниот ден на джезот, со сите овие меѓународни денови тоа не го знаев, наискрено. Но еве како да сме знаеле, ги поканувам да го исполнат она за што се договаравме. Ана Човече и Михаил Парушев. Да ги поздравиме.
Hvala. Ova pesma, ne ja znajte, vrijeti je nova. Faktički, prvi pat ja svirim ovo živo. Vaka ja zamislila se baš. Lai, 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 šupu pojekan, lakiru žu.
Днешниот настан, писмо ни испрати и германската амбасадорка во Македонија, незината екселенција Кристина Алтхаузер, која испрати порака со своите ставови по повод утрешниот меѓународен ден на трудот. Ќе ја замолам колешката од Цивил, Билјана Јордановска, да го прочита преводот од пораката на германската амбасадорка. Мисли за 1. мај. Што представува 1. мај? Што ни значи денес? И благодарам на организаторите, меѓу кои и фундацијата Фридрик Еберт, за иницијативата и за блокадата, да станеме за миг и да размислиме. Ден на трудот, мајски празник или ден на борбата на работничкото движење. 1. мај е датум со силна символика. Неговата историја датира од раното време на индустриализацијата, неговите корени лежат во борбата на работниците за 8-часовен работен ден. Како част на раѓање на денот на трудот, денес се сметаат немирите на Хеймаркет во Чикаго во 1886 година. Милиони луѓе широм светот за прв пат одбележаа 1. мај 1890 година. Народно празнување, ден на борба или празник. 1. мај има многу лица. Која е обединувачката мисла? Би сакала да го потребам мотото кое го избра Германскиот сојуз на синдикатите за 1. мај 1992 година. Делувањето поврзува. Мотото за тоа време, впрочем, беше можна спорно, се однесуваше на големите трошоци за обновувањето на државното единство на Германија. Како и да е, делувањето поврзува, овие два зборови се сршта на мислата за 1. мај, без оглед дали станува збор за празник, ден за споменување на денот на трудот или пак само помислата на народното празнување. Човекот е социјално существо кое може да постои само во заедница еден со друг. Кога нешто да се делат, приходот за сите на крајот станува се поголем, без оглед дали се делат информации, материјални нешта или власт. Основната мисла за 1. мај затоа се уште е можна и актуелна и во наше време, може би дури поактуелна од било кога со оглед на прашањата на глобализацијата, животната средина и економичното користење на ресурсите. Благодарам. И благодарам на Билјана и секако голема благодарност на незината екселенција госпоѓа Алтхаузер на поддршката и за овој наш настан. А за она што на вистина слушнавме по улиците низ македонските градови во овие три месеци, ви избравме еден куско лаж од изјавите, од анкетите, направени во Штип, Кавадарци, Неготино и Велес. И тие покажуваат, за жал, колку малку ние во Скопје знаеме за тоа како се живее во внатрешноста на Македонија. Чува да не дојеш на таква ситуација, иде ке те натера ситуацијата да се снаоѓаш. Знаеш како ми кажат за нас, за сиромавите, дека сиромав човек е жив ѓавол. Да се оттргнеме од тегомната атмосфера што е создадоа оние кои учествуваа во анкетата. Со нас вечерва е еден познат лик, новинар, музичар, активист. Дами и господа, Амон Мра. Добро вечер на сите. Република Македонија во својата дефиниција, државата е дефинирана како социјална држава. За жал, гледаме од тоа што се случува во нашето секојдневие, од овие сведоштва, од тоа што го видовме предходно, дека во Република Македонија подолго време, особено во последно време, воопшто не се почитуваат тие права на граѓаните. Луѓето, голем дел од граѓаните на Република Македонија немаат леп да јадат,
немаат за основни средства за преживување, а да не збориме за некои други малку по-софистицирани потреби. Видовте дека е лесен начинот на кој што системот, власта може да го стави во темни на граѓанинот, ветувајќи му работи кои што може да ги исполни, но и не мора да ги исполни. Ќе ги исполни само на оние кои што многу ќе сработат за таа власт, кои што ќе донесат гласови за таа власт, кои што ќе трчаат за таа власт и ќе молчат кога таа власт им ги крши секој ден нивните права, а многу од нив секако нема да го добијат воопшто тоа кое што им било ветено. Наспроти тоа стојат граѓаните во моментот, разцепкани, поделени, но сепак сплотени. Во последно време гледаме дека сме се повеќе сплотени и дека разбираме дека на овој начин на владење, на ваква држава за која што не сме се договориле, бидејќи граѓаните се тие што ја создаваат државата, така пишува барем во Уставот на Република Македонија, во членот 2, кој што вели дека суверенитетот во државата произлегува од граѓаните, им прибаѓа на граѓаните. Тоа значи дека суверените сме ние, кралевите, царевите во оваа држава, се граѓаните. Гледаме дека тој договор не функционира, дека тоа што е запишано таму не функционира. Треба едноставно граѓаните да разберат дека е време газдата во куќата да се налути и да најде некој подобар службеник или подобри службеници кои што ќе го остварат тоа што им го ветуваат на граѓаните. Во тоа име ја ќе се одсвирам, ќе се обидам, јас не сум некој добар свирач, не сум ни толку добар пејач, ама ќе се обидам. Сега е на традиционално револуционерна регерска песна.
get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight, yeah, right. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. What did you say? Don't give up the fight, yeah, right. Preacher man, don't tell me heaven is over the earth. I know you don't know what life is really worth. Is that all that glitters is gold? I got stories I've never been told. But now you see your light, what you gonna do? Stand up for your right, your right. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. Most people think great job will come from the sky. Take away everything and make everybody feel high. But if you know what life is worth, well, now you see your light. Stand up for your right. Get up, stand up. Stand up for your right. Get up, stand up. Don't give up the fight. I just see the sky. Oi, oi. Oi, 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 oi. Една оптимистичка. Се луѓе, уште малце и слободата ќе дојде.
благодарам на Петрит. Ќе ја приватизирам оваа прилика, Џабер ми дава изим, во моје негово име и во име на сите вас присутни, да му честитам како на ептен свештатко, да му е жива и здрава керката. Добро, Петрит на расположи. Сега ќе ја пуштиме последната снимка за вечерва на настаните кои ги имавме во градовите низ Македонија. Обично по сведоштвата на граѓанките и граѓаните пуштавме снимки од експерти за човекови работнички права, од синдикални лидери и од активисти. За вечерва ќе ви ја пуштиме изјавата на председателот на Конфедерацијата на синдикални организации на Македонија, Миле Ристески, дадена пред 15-тина денови, и токму за вечер дадената изјава на господинот Здравко Савески од Левичарското движење Солидарност. Добро вечер на сите. Втората песна е всушност фактура. Но прво сакам една ствар да ви прочитам која е кратка и која е насловена со зборот портрет. Гол, грд, пакосен, алчен, нечесен, зол, кукавица, гол, грд. Ја гледам мајката како тивко плаче наведната над своето гладно дете. Гледам уште една млада жена се крши додека го пали црвениот фенер. Аргатот се враќа дома со празни раце. Гледам болка, тага и сведнати глави. Гледам позлатени маски, скапо платени лаги, чувани со камшик, исплетен од крв, искршени с ништа. Кој ќе плати сметката? Кој ќе плати за твојата глупост и ароганција? За бедното гомно на твојата личност, кој ќе плати? Кој ќе плати за твојот тажен обид да бидеш како Путин? Еден ден сметката ќе стаса. О да, сметката ќе стаса. Кој ќе плати тогаш, кога времето за плаќање ќе затропа на твојата врата? Кој ќе плати за твоите лаги? Кој ќе плати цената за твоето владење, масовниот грабеж, насилството и фашизмот? Кој ќе го плати билетот за оваа ирационална представа, подпишана од тебе? Постои ли ценовник за загубите? Трудната жена што го загуби детето в затвор. Кој ќе ги изброи децата кои растат во кафезот што ти го направи? Дали знаеш колку мажи и жени ќе се чувствуваат мизерно ова утро? Кој ќе плати за понижувањата? Кој? Кој ќе плати за здравјето и животите изгубени на градилиштата на твоите мегаломанијачки проекти? Навистина, кажи ми кој? Кој? Кој ќе плати за кичестиот тоалет кој ти и лижачите на твоите чизми го нарекувате триумфална порта? Кој ќе плати за твоето незнаење и суетата што луѓето ги чини достоинство и живот? Но сметката ќе стаса еден ден. Кој ќе плати тогаш? Кој? Дали некогаш мислеше на цената? Те гледам на екраните секој ден. Гледам, веруваш дека ќе се излечеш со своите грозни дела. Изгледаш како да имаш план во твојата глупава глава. И изгледаш како да имаш доволно пиони да го спроведат тој твој план. Изгледаш доста подготвен
da nateraš mnogo majki da plaća, samo za da go spasiš svoj otkaz. I gledam tvojite minjoni ordi od bezglavi i bezrbetni kreaturi. I gledam tvojite stražari, bezočni krvopijici kako čekorat votišina i širat strav. No sve to toga mora da završi. Divenje to ke završi i smetkata ke stasa. Koji će plati togaš? Koji? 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 Koji će ja plati smetkat? Kako i obično, narodot. Вечерва почнавме и завршивме со поезија. На сите кои дојдовте, навистина од се срце ви благодарам за присуството, за тоа што дојдовте и стоевте оде со нас овие два часа, што не подржувавте и не подржувате, а ние ќе се обидеме да продолжиме со карварон социјална правда сега да допреме и до најмалото место во Македонија, каде што и она малку слобода што ни остана се уште не допрело, за да им порачаме дека ние не сакаме да бидеме тие кои ќе ја плакеат сметката на тугјата на лудничавост. Ви благодарам да сте живи и здрави и да се видиме во некоја повесела, поубава и подобра Македонија. Лека ноќ. И нормално честит 1. мај на сите и знаете утре има разни манифестации, маршеви, протести. Оберете алистинската страна. Така е.